Ладно, добре, откъде знаеш? Не препозна, дека, дека имаше како смарт табло, беше и за да препозна. Не препозна. Како исто не како таблет. Колку сте? Смарт табло! Смарт! Значи паметна табла. А ова сега ќе биде смарт што? Купа. Значи каква група? Паметна група. Паметна група. Ќе го почитуваме тоа? Да! Сигур. Ќе смета се типа, че ако е расипа табата, после таа е многу скапа, после мајки не треба многу пари да се обираат. Кога не е тука наставник, не треба да урвам и овака брзо да пишуваме, тука треба да седиме мирно и по полеска да пишуваме. Добра. Друг? Правило? Ајде. Тука не е наставник, треба добро. Thank you, Mari. Аплауз сега, аплауз. Thank you.
ja, direktorka, tá... Dobar deň! Ajde, povedajte. Ке се сликаме? Марина, никогаш ќе ги нема. Ке се сликаме? Леле, леле. Ама што треба да правиме сега? Кој ќе каже на директорката што правиме сега? Дали ова само игра или? Не, не, ајде, треба да наместиме во една. Како карти? Да. А по што ги распределувате едни деца да одат во едната група, а други во другата група? Едните деца што имаат научари треба од два страна, другите што имаат капи од два страна. Добро. И дали знаат капа и гитара? Гитара. Знаеме да ги изброиме сега колку се дечиња со научари, а колку се со... 1, 2, 3, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Добро, ај на англиски да слушнам. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. А на назад дали знаеме да броиме? 5, 4, 5.